ВМРО ДПМНЕ ја представи својата предизборна програма за изборите на 15 јули. Од оваа партија велат дека програмата се заснова на 4 столбови: ефикасна држава и силни институции, конкурентен приватен сектор, интегрирана и одржлива земја, подобар живот за сите граѓани. Председателот на ВМРО Христијан Мицкоски соопшти дека програмата со која ќе одат на избори содржи повеќе од 1000 проекти. Главниот фокус на проектот Обнова на Македонија се економијата, предприемништвото, поддршка за бизнисот, а целта е едноставна: повеќе пари за секого. Ние мораме преку реиндустриализација и константен економски развој да постигнеме стандарди базирани на вредности. На народот му се потребни пари наместо демагогија, а на државата работи и резултати наместо неспособности порази. Според Мицкоски, програмата именувана како Обнова на Македонија ќе врати многу млади во татковината, а од неа корис ќе имаат и земјоделците, пензионерите, невработените и сите други граѓани.